Новото име на нашата земја нема да биде Република Нова Македонија. Ова е единственото јасно откако вчера премиерот Зоран Заев најави дека е подготвен за географска одредница за името. Со тоа се стеснува изборот на имиња кои се вртат во јавноста, кои се дел од сетот на идеи на посредникот Метју Нимиц, од кои најсериозен е предлогот Република Горна Македонија. И денеска владиниот портпарол Миле Бошњаковски не сакаше да открие која е географската одредница која Заев ја спомена, за да не наштетал на преговарачкиот процес. Детали околу преговорите во оваа фаза знаете. Многу пати се повторуваме, преговорите се процес од сериозно значење за Република Македонија, се работи за проблем кој што е многу долг, кој што е конечно има некои видливи контури, кој што води кон решение, преку компромис од двете страни, взаемен, достоинствено решение, кое што ќе го заштити дигнитетот на граѓаните кои што живеат во двете земји, во Република Македонија и во Република Грција. Конкретно, тоа што е објавувано по медиуми, знаете дека како влада никогаш не сме си дозволиле да навлегуваме во шпекулации, нема ни овој пат. Владиниот портпарол уште вели дека во моментов не се разговара за било каква промена на македонскиот устав и дека договореното меѓу премиерите Заев и Ципрас во Давос било транспарентно објавено како тоа за преименувањето на аеродромот и автопатот. Опозицијската ВМРО-ДПМН го повика премиерот Заев да излезе и јавно да каже дали освен неговата подготвеност за име со географска одредница, постои подготвеност и за остапки кои се однесуваат на промена на уставот, јазикот и националноста. За разлика од владиниот портпарол, лидерот на ДУИ Али Ахмети и министерката за одбрана Радмила Шекеринска во изјави за грчка Sky телевизија беа многу поконкретни во врска со преговорите со Грција. Шекеринска вели дека во изминатите 25 години постоеле можности за затворање на спорот, но оти секогаш нешто недостасувало и оти сега има атмосфера за затворање на овој билатерален спор. Лидерот на ДУИ пак вели дека ние сме земја без име. Имаме едно привремено име поранешна Југословенска Република Македонија и оти сега се обидуваме да добиеме едно нормално име.